Дали ни е здрав народецот наш? Еве ги одговорите. Не, тен не е здрав. Не, не е здрав народот. Не. Што ни фали? Све. Мислам дека има доста луѓе што се болни. Дали ментално, дали физички, многу има. Кој како? Само дека дојде у црква, да се пречести, да се помоли, ќе биде уште подобар. Народ здравје, другите не се здрави. Сега одиме со уште по-конкретно прашање. Што Макаве мачи? Па јас сум негде 70% здрав. А 30% што е проблемот? Проблем е 3 стента и диабетис. Уф, бе, тоа. Грицка тој шекерот. Е, ама на инсулин. Так. А пушач бевте? Бев и уште сум. Еми, не ли стентови имате? Е, па, тоа е. Циркулација едно, друго и така натак. Притисок е? И притисокот, да. Со притисокот. Малку ми ги тоа со редовна терапија, нема га ели. Само притисокот. Висок? Па со апчиња го регулира. Вие во каква форма сте? Јас сум во јака форма, добра. Да се пофалам, ама да не се пререкнам после. Значи ќе направиме ПП. ППП. И за косичка се фатиме. И онака има малце косичка шиша сега. Човеков поминал ни с тешки премрежиња. Стент препрошла година ми ставија, случајно ми помогна докторката ова овде што ме спаси за 5 минути. Стентот е ставен. Друго нешто мачи ли? Па имам проблем со желудникот многу одамна. Си пивам по едно апче на сабајле, ланзул и терам. Друго, имав повеќе кондиција, некако сега почнав послабо да шетам. Зошто? Па некако се уленив, не знам која е причината, ама дали сега чекам пролетва да пукне, па ќе се активирам. Немој да залегнувате патиките и надвор. Еве со патики се. Со патики, ама патики бе треба да шета. Да, ке шетаме, ке шетаме. Со два стента. Два стента? Да. Два стента, а цигарава, еве, тука е. А? На шо личи работа? А? Како тоа? Многу убаво. Додека иде, иде. Која не иде, не иде. Е, ама логика за живење. И здравје. Заби ве гледам, ви испопаѓа. Забите од болка, кариес. Кариес? Да. Не сте оделе редовно на заболек? Така ли? Сум одел, ама болат. Што ме заболи, го вадам одма. Последниот господин, нема што нема, и му посакуваме брзо опоравување. Од простатава, да. Сега, со бронхитис, бронхопневмонија, чирна желудецот, операција на дисус кернија. Има проблеми со вилицата, тоест забит. Кога ќе тргне наопаку, тргнато е. Ке ги вратам назад, ке ги давам поклон 4500, бакшиш не годи се, не ми ги направи, и преко врска отидов кај неја. Слава била врската. Сега одиме со суперменови и супервумани. На колку години се чувствувате супер? На 69. 69? Дали тоа значи дека пешачите секој ден, спортувате? Точно, еве сега одам да пешач. Колку километри обично ова денот? Обично по 4-5 до 7 километри. Храна, гледам, и витка линија имате? Да, нимам. Нема масноти и такви работи? Нема. Што најмногу јадете? Хелда, киноа, просо за појадок, за месо избегавам, и така повеќе на зеленчук, овошје. Одам на контроли стално, добро, све добро. А, одите на контроли стално. Колку пати во годината одите на контрола? На 2 години, 3 години, така. По правило, контролата треба да биде на 6 месеци. Ама ајде, еве, нека биде барем еднаш годишно. Чи вие сте здрав како дрен? Како дрен, не како дрен. Ами? Како камен. Баш убаво, но сепак имајте предвид дека човекот е силен како камен, ама и кршлив како јајце. Срцето работи, пумпа? И тоа пумпа добро. 10 февруар. На 10 февруари ќе полните 76 години. 6 години. Каде ќе го славите роденден? Да дојдеме? Нема проблем, бе. Дојдете дома. А нема кафана? А каква кафана, бе, бра? Со која пензија? Со која пензија? Добро, еве ќе ви дојдеме дома, што ќе има на трпеза? Ракиш. Што друго? А ме за сам да си донесам? На запад така е. Ако одиш некаде, в джеб ќе си носиш, таму ќе си пиеш тоа што ќе си донесеш. Многу ќе ме чините, не ви доаѓам на роден ден. Ај, ќе дојдам, ај, ај. Заради насмевкава.
И пред да се одјавиме, само еден совет до младите. Чувајте го здравјето на младост, за да не се чешате на старост. Драг народецу, здрави живи, па пак да се видиме во анкета.